Државните институции беа погодени, како и повеќето во целиот свет, беа погодени, особено тие каде што ранливостите се достапни, а тоа најчесто се застарени софтерски системи, неажурирани соодветно на последните безбедносни закрпи, а секако и немање доволно заштитни механизми, заштитни мерки, опрема која што може да ги штити системите и така натаму. За жал, сабербезбедноста е доста скапа. И вложувањето во истата побарува поголеми финансиски одвојувања. И од тие причини, нашите институции недоволно се заштитени. Вториот аспект е дека сите институции настапуваат индивидуално и тоа доведува до многу големи трошоци за иста работа на повеќе локации во градот Скопје, преце, може и надвор од град, меѓутоа концентрацијата на сите и системи најчесто се поставени тука во градот. Така што навистина има, не сум запознаен, знам дека одредени институции кои што можат тоа да си го дозволат имплементираат такви механизми. Механизми добри безбедностни се имплементираат секако во клауд провайдерите кои што имаат некакви секако имплементираат некакви стандарди и воведуваат некаква генерална заштита на сите системи, иако може и таму да се случи секако напад, меѓутоа барем системите се присутни и имаат некаква таква заштита од напади.